Реформите во образованието добиваат на интензитет, имајќи ги предвид модерните трендови и динамичниот начин на живот. Владата реши да го забрза начинот на кој ќе се одвива наставата, почнувајќи од предшколска возраст. За почеток се стартува со проект за адаптација на басните. Брзиот начин на живеење кој го наметнуваат современите услови на стопанисување, во кои родителите имаат сѐ помалку време за децата, ја наметна потребата за длабока реформа во образованието. Проектот за почеток предвидува кратење и адаптација на оригиналните басни. На пресконференцијата беше представена една од трансформираните басни. Си бил еден гавран и си седел на гранката со сиренце во уста. Арно ама, дошла лисицата и она сакала да му го лапне сиренцето. И земала еден камен и дуф, у глава му го заџиткала и гавранот туп на земја. И она го земала сиренцето и си заминува. И кога се разбудил, гавранот рекол: „Хе, мајката, колку ја скратиле баснава.“ А лисицата му рекла: „Хе, гавро, гавро, ти изгледа не го знаеш новата басна што е за каменот.“ Каменот, знаеш од каде доаѓа? Од блиску, не доаѓа од далеку. Каменот? Нараво учение, тамо каде што има камен што од блиску доаѓа, ќе го папаш.